Штип е град кој има проблеми со бучавата која доаѓа од угостителските објекти и узурпирањето на јавните површини, најмногу во централното градско подрачје. Советодавната група на граѓани заседаваше денес и во координација со надлежните ќе бара решение за надминување на состојбата. Значи, целта на денешната седница е токму така, низ аспект на мултиресорска соработка, да ги нотираме постоечките предизвици во рамки на потребите на граѓаните, но се разбира и во рамки на потребите на угостителскиот сектор, и да овозможиме, односно предложиме соодветни решенија за да безбедноста во нашата локална заедница биде на едно високо и функционално ниво. Најголем проблем со узурпирањето на јавните површини имаат пешаците, кои поради масите и столиците поставени на тротоарите пред кафулињата, мора да се движат по коловозите. Ќе оствариме средба со дел од претставниците на кафичите и угостителските објекти кои гравитираат во централното градско подрачје за превентивно да укажеме на мерките кои согласно законот се должни да ги преземат, а се со цел да обезбедиме граѓаните безбедно да се движат по улиците низ градот и во ноќните часови да не им се нарушува мирот со пуштање на гласна музика. Засега овој прекршок од Законот за прекршоците против јавниот ред и мир ќе се превенира, а потоа ќе се превземат и поригорозни мерки. Пред се прво превентивно да укажеме со цел да самите преземат мерки за отстранување на тие последици поради кои доаѓа до нарушување на јавниот ред и мир, доколку истите не постапуваат, во иднина како полициска станица ќе преземаме мерки и на репресивен план. Глобите за овие прекршоци ќе ги чинат угостителите од 500 до 1000 евра, според одредбите од овој закон. Лани СВР Штип има поднесено прекршочни пријави, годинава се уште не.